Во создавањето на нашата држава и ослободувањето од голем број окупатори, голема заслуга има народните херои кои се бореле за време на двете светски војни. Сојузот на борци е тој што постојано потсетува на значени настани личности од овој историски период и се грижи тие никогаш да не бидат заборавени. Штип е еден од градовите од каде произлегле многу млади херои кои својот живот не го жалеле за слободна Македонија. Во таа чест денес им се одаде почит на повеќето борци на вториот Плачковички одред. Во таа покотница загинуваат на лице место Ванчо Прке како командант, Тошо Арсов политички комисар и Александар Митрев. Тешко раните, а покасно погубени Никола Нехтени, Митко Цецов и Ванчо Китанов. Тие се однесени во Кочанскиот затвор, доста мачени, малтретирани и убиен е Никола Нехтени и Митко Цецов, а Ванчо Китанов е пренесен во Штипската болница и тој е ликвидиран. Пред бистата на народниот херој Ванчо Прке, букети свежо цвеќе положија борците и граѓани, продолжувачи на боречките традиции, делегација од основното училиште Ванчо Прке, како и представници на локалната самоуправа, политичките партии и Штипскиот гарнизон на армијата на Република Македонија.